Господин Зоран Петров, заместник министър в Министерството на вътрешните работи на Република Македония. Добър ден на всички, почитувани градоначалници на две македонски общини, Кирил Костец, председател на Съветския македонски конгрес, представници на политически партии, организации и сдружения на македонците в съседните държави. Ако се поздрав и благодарност за Веганското сдружение не има, което ще организатор на е интересни трибуни, които ще се обидва редовно да изгледам последния 7-8 години. Темата на днешната трибуна е името идентитет. Писател да кажа няколко работи, пред да се отворят уния тематски дискусии, които се предвидени в понатогашния дел на оваа трибуна. Ние, како държава, и аз како представник на държавата, на Министерството за вътрешни работи, често правиме една голяма грешка. Во една ситуација, кога Македонија води една голема битка за своето име, за националниот идентитет на музицкиот народ што живе во оваа држава, но и на тој огромен број македонци што живеат надвор од оваа држава, многу често грешиме и користиме термини како што е спорудзиме. Мене тоа искрено многу ме иритира, посебно тоа го чујам од меѓународни представници, но нормално и од домашни политичари. Видејќи, кога ќе кажете спорот за името, тоа се кое ще поврзува со барање некаков компромис. Постојано сме под некој голем притисок, постојано да се бара да направиме компромис. И секогаш ќе компромис се поврзува со некаков спорот. Дами и господа, нема начин. Македонија нема никаков спор со Грција. Терминот спор означува состојба во која постојат две спротивставени страни кои не се согласуваат нешто околу нешто или барат нешто една од друга. Македонија не бара ништо Грција. Само Грција бара. Во ситуација кога две страни се нашли во една релација врз основа на одредени барања само од едната страна, тогаш немаме никаков спор. Тогаш имаме услугување, уцена и ултиматум. Се работи за едно ултимативно формулирано барање за промена на името на нашата држава во пакет со промена на нашиот идентитет. Затоа, ќе ја прашам сите, може ли да се бара компромис, па уште разумен, околу уцена, односно околу ултиматум? Се разбира мене. Кога некој ќе ви постави кришно на челото и ќе ви каже пари или живот, може ли со него да барате компромис? Оставени сте пред свршен чин или парите или живот. Уште помалку може да правите компромис со тој што го држи кришно во твоја рака, бидејќи тој има да бе усилен аргумент. Значи, ние сме во таа ситуација. Кога едната страна не бара ништо, а другата оценува, како што е случајот меѓу Македонија и Грција, тогаш нема никаква основа за било каква солуција што би го оправдала називот компромис. Ниту разумен, а уште помалку неразумен. Самото значење на поимот уцена значи негација на било каква компромис. Значи ние, дами и господа, немаме никаков спор со Грција, а уште помалку можеме да изнајдеме некаков компромис. Грција ја оценува Македонија да се размени името под вечи услови. И за тоа има поддршка сега за сега од меѓународната јавност. Ова го кажува како некаков вовет во она што треба да се дискутира денес. За да не го повторувате спорот, спор за името, за него потребувате спорот компромис. Согласно времената спогодба, Македонија и Грција преговара за разликите околу името. Ништо повеќе. Преговарат за разликите околу име. Дали ќе најдат заеднички јазик или нема да најдат, во времената спогодба тоа не е обврска за една страна. Значи, кога две страни разговарат за нешто, може да се договорат, а може и да не се договорат. На крајот ви посакувам успешна работа, посакувам интересни теми, посакувам интересни заклучоци,
Ја прочитав мега другото и предлог декларацијата за оваа трибина денес, која што максимално ја прочитам. И на крајот ја заврши со една работа. Разликите околу имато. Битката за имато е долга, тешка. Таа има една многу, многу долга предисторија, повеќе од 100 години. И она што сега се опитува и меѓународната јавност и одредени групови во Македонија е поедноставување на целата оваа битка. Јас сум дел од тие луѓе што не сум многу оптимист дека овој спор може да биде решен онака како што сака Грција и како што сака меѓународната заедница. Уште еднаш, ви посакувам успешна работа и благодарам.